Почитувани, Трпе Дејановски од УПОС за луксуз и спортски игри во Црна Гора потрошил над 60.000 евра. Пари на синдикалците кои од својата плата ги даваат за чланарина. Лажната скромност на синдикалците како Трпе Дејановски од УПОС излезе на виделина. Додека во Македонија вели дека се мали платите и дека се борел за поголеми плати, дека граѓаните живееле во сиромаштија и мизерија, Трпе Дејановски во Црна Гора се луксузира на трошок на неговите синдикалци. Трпе Дејановски, претседател на синдикатот на УПОС и дел од раководството на ССМ, ги троши парите од членарините на синдикалците за луксуз, шетање и организирање на спортски игри. Трпе Дејановски, преку синдикатот на УПОС, организирал луксузни спортски игри кои траеле 4 дена, но не во Скопје, Охрид, Дојран или Струмица, туку во атрактивното и луксузно туристичко место Чањ во Црна Гора. На Трпе Дејановски мала му е Македонија и нашите туристички капацитети, па затоа одлучил спортските игри на УПОС, кои многупати се одржувале во Македонија, овој пат да ги одржи во Црна Гора и за тоа да потроши над 60.000 евра. Синдикалците на батерии си го покажаа правото лице. Пред камерите глумат загрижени и борци за поголеми плати, а позади камерите се луксузираат на грбот на своите членови. Ви благодарам.